Денеска на наш гости на Обштина Кавадарци и лично мој гостин како градоначалник е амбасадорот на Република Германија во Македонија. На наше задоволство разговаравме на повеќе теми, на бизнис економијата, исто и на политичка ситуација и за Обштина Кавадарци. Така да германската амбасада секогаш е расположена добропријатна и добронамерна према нашата општина и држава и мислам дека излековме добри заклучоци каде што можеме заеднички да успееме во неколку проекти. Знаете дека ние во Кавадарци имаме најголемата германска инвестиција Drexler-Meyer, таа е совработени околу 6300 лица. Нормално тие како амбасада и како економски дел од амбасадата се грижат за нивните инвеститори, синаоко исто така германски бренд кој што го имаме, така да имаме заеднички усогласувања дека треба Кавадарци да се движи во таа насока и да можеме да донесеме повеќе странски инвеститори. Нормално ние како општина да се грижиме за самите инвеститори да можат да имат подобри услови за работа. Како нов амбасадор, моја првична замисла и всушност причина за мојата посета беше да му се представам на градоначалникот како нов амбасадор во Македонија. Оваа половина година од како сум во земјата, за мене не е важно само да одржувам контакт со врвот во владата, туку ми е многу важно да ги посетувам и општините, за да видам и да бидам информиран како се води политиката и на ова ниво. Градоначалникот ми раскажа за успесите кои што ги има постигнато во општината во минатите месеци и морам да ви признаам дека ми остави на вистина многу добар впечаток. Тој е еден многу добар пример за тоа како и политички, но и надвор од политиката може да се работи во интерес на граѓаните. Кавадарци за Германија е од големо значење, бидејќи тука е инвеститорот Drexler-Meyer. И ќе искористиме оваа прилика да го посетиме ова предпријатие. Началникот многу исцрпно ми раскажа за историјата на фирмата и морам да кажам, да го спомнам и тоа, дека оваа компанија навистина ми остави исто така многу голем впечаток, бидејќи таа создава работни места и е во корист на граѓаните и секако придонесува кон продлабочување на германско-македонските односи. Гледам големи капацитети тука, германскиот интерес на инвеститорите кон Македонија расте. Во минатиот период добивме веќе информации за инвеститори кои што би сакале да инвестираат во Македонија. Инвеститорите кај нас секогаш се информираат за тоа каква е политичката клима и морам да кажам дека јас моето мислење е многу оптимистично, можат да дојдат тука. Што се однесува до виното, лично сметам дека тука постои потенцијал. Мислам дека Македонија и веќе извезува големи количини вино кон Германија. Представува еден голем удел во вкупниот трговски волумен кој што го имаме помеѓу себе, но потенцијал секако има и во постоечките капацитети што се однесува до извоз на делови за автомобилска индустрија, во делот на енергетскиот сектор и така натаму. Selbstverständlich haben wir Eiver probiert, das schmeckt sehr gut. Секако дека сме пробале Eiver, кој што е многу вкусен. Во меѓувреме во посета ни дојде и синот од Германија, кој што е многу голем фан на Eiverот. А мојата сопруга исто така знае повремено да се напие чашка вино и е навистина одушевена од него. И секако сите знаат фирмата Тиквеш и имаат голем респект кон оваа марка.